Наместо институција што треба да биде гарант за ред, законитост и безбедност, вие, министре, полицијата ќе ја претворите во прибежиште за лица со криминално досие. Овој закон не е реформа. Овој закон е реставрација на горивизмот, враќање на моделот каде партијата ја контролира полицијата, каде министрите одлучуваат кој ќе биде гонет, а кој ќе биде поштеден. Повторно ни се враќа МВР, ВМРО, каде што видовме како на бескрупулозен начин беа кршени човековите права на граѓаните. Да не дозволиме да ни се повтори историјата, каде што на брутален начин од страна на владеачкото мнозинство, тогаш од ВМРО-ДПМНЕ и раководството на Министерството за внатрешни работи, беа прислушкувани граѓани, политичари и бизнисмени, луѓе на кои што брутално им беа кршени човековите права и слободи. Како во времето на Груевски и сега се воспоставува систем на контрола, притисок и уцени. Никој нема да биде поштеден, секој што нема да слуша ќе биде таргетиран. Институциите мора да останат во служба на граѓаните, а не на партијата. Полицијата мора да остане професионална, со јасни критериуми, со знаење и искуство, а не со партиска книшка и по директива на партијата на власт.